Во втората година на царувањето на Јоас, синот Јоахазов над Израел, јудејски цар стана Амаси, синот Јоасов. Му беа 25 години кога се зацари, а царуваше 29 години во Ерусалим. Мајка му се викаше Јоадана и беше од Ерусалим. Правеше што е право во господовите очи, ама не сосем како неговиот прататко Давид. Во се го следеше Јоаса својот татко, ама не ги разурна на високите места. И народот уште принесуваше жртви и кадеше на високите места. Кога го зацврсти царството, ги погуби оние стотници кои што му губија таткото, но не ги погуби синовите на тие убијци. Според она што е напишано во книжниот свиток на Мојсеевиот закон, каде Господ заповеда татковците нека не бидат погубувани заради синовите, ни синовите заради татковците, туку секој нека гине за својот грев. Тој ги разбие домците во Сорената долина, нив 10.000, и во битката ја зададе села, и го даде името Јоктиел, што го носи до денешниот ден. Тогаш Амаси му испрати гласници на израелскиот цар Јоас, синот на Јојовиот син Јоахас, и му порача: дојди да се видиме лице в лице. А израелскиот цар Јоас му одговори на јудејскиот цар Амаси: ливанскиот трн еднаш му испрати гласници на ливанскиот кедар. Дај му ја ќерка ти на мојот син за жена, ама дивите ливански дверови поминаа и го изгазија трнот. Ги разбие домците, па срцето ти избесна и бараш слава. Подобро остани дома, зошто го предизвикуваш злото и сакаш да пропаднеш ти и сите јудејци со тебе? Ама Амаси не послуша. Израелскиот цар Јоас излезе да се сретнаа во бој, тој и јудејскиот цар Амаси во Бет Семес. Во Јудеја, израелците ги поразија јудејците и тие избегаа секој под својот шатор. Израелскиот цар Јоас го фати во Бет Семес јудејскиот цар Амаси, синот Јоасов, синот Охозиин, и го одведе во Ерусалим. Тогаш го разурна Ерусалимскиот зид од Ефремовата врата до Аглената врата во должина од 400 лакти. Откако го зеде сето злато, сребро и садовите што се наоѓаа во господовиот дом и во ризницата на царскиот дворец, освен тоа и заложници, се врати во Самарија. Другата Јоасова повест, се што направи и преземал, и како војувал со Амаси, јудејскиот цар, зар се тоа не е запишано во книжниот свиток летописи на израелските цареви? Јоас почина со своите татковци и е погребан во Самарија покрај израелските цареви. Неговиот син Јеровоам се зацари место него. Амаси, синот Јоасов, јудејскиот цар, живееше уште 15 години по смртта на израелскиот цар Јоас, синот Јоахазов. А другата Амасиева повест, зар не е запишана во книжниот свиток летописи на јудејските цареви? Против него направија завера во Ерусалим, иако тој избега во Лахис, испратија по него во Лахис луѓе кои губија таму. Оттаму го пренесува на коњи и го погребаа во Ерусалим покрај неговите татковци во Давидовиот град. Тогаш сиот јудејски народ го зеде Азари, кому беа 16 години, и го зацарија место неговиот татко Амаси. Тој пак го изгради Елат и го врати на Јудеја, откако царот почина кај своите татковци. Во 15-тата година на царувањето на јудејскиот цар Амаси, синот Јоасов, израелски цар, во Самарија стана Јеровоам, синот Јоасов. Тој царуваше 41 година. Правеше што е зло во господовите очи, не се остави од ниједен греф на Јеровоам, синот Наватов, кој го заведе Израел во греф. Тој го доби назад израелското подрачје од влезот во Емат до Мртвото море, според словото што Господ Израелевиот Бог го рече преку својот слуга Јона, синот Аматиев, пророкот од Гат Ефер. Зашто Господ ја виде лутата неволја на Израел, дека веќе нема ни слободни, ни робови и никој да му помогне на Израел. Но Господ не одлучи да го избрише Израелевото име под небото, го спаси со раката на Јеровоам, синот Јоасов. Другата Јеровоама повест се што направи и се што преземал, како војуваше и како им го врати Дамаск на Јуда и на Израел. Зар се тоа не е запишано во книжниот свиток те дописи на израелските цареви? Јеровоам почина со своите татковци, го погребаа во Самарија, покри израелските цареви, а неговиот син Захарија се зацари место него.